Беше исфрлен во лево. Еве ги словенците. Да, словенците вчера преков однесува тројна победа, сега Жнидарчич овој зема Урункар. Но го нема Дебелјак кој што го освои златниот медал. Имат четворица изворени. Мислам дека Дебелјак, а не возат, бидејќи тој вози во C2 маже, меѓутоа... Да, веројатно ги распределиле силите. Значи, Жнидарчич беше втор, Урункар беше на третата позиција. Но, ќе видиме сега ова тројка, дали ќе успее да го подобри времето од Франција. Сега се одлични. И ако биде, ќе биде многу тесно. Мала грешка на Жнидарчич, е, видете. Тука се некаде, 42-49, да, први. Први. За 20, односно 19.